Добар ден, добро дојдовте во понеделничното издание на емисијата низ призма на телевизија Сонце. Јас сум Игор Мицковски, во следните 50 минути заедно со мене ќе се дружиме на повеќе теми кои што се интересни и засегаат во интересот на македонскиот граѓанин, но се разбира и на целокупната македонска јавност. Македонија се соочува со низа проблеми во центарот на вниманието е носењето на буџетот кој што се наоѓа во една тешка фаза во моментов, може така слободно да се каже. Заглавен таму некаде во комисиите во парламентот, се очекува да биде изгласан до крајот на годинава. Парите се основниот проблем за кој што сите се расправаат, но се заборава една многу интересна ситуација. Допред само две недели во Македонија беше премногу тензично. Тензично поради прославата на 100 годишнината од албанското знаме, тензично поради маршот на Орлите и поради сите останати активности кои што се случуваа во нашата држава и нормално придонесуваа за една психоза кај народот за небезбедна држава. Наеднаш се тоа никако спласна, иако од Западот не стивнуваат реакциите по тоа прашање, се притиска и се дава на знаење дека албанците треба да заборават на сонот за голема Албанија. Се разбира, Македонија се истекна уште еден, односно се не се истекна, туку се покажа уште еден непријател кој што го има Македонија, тоа е нашиот источен сосед Бугарија, кој што ја блокираше нашата држава за влез во Европската Унија. Се до тоа нормално негативно влијае врз Македонија и врз целокупната македонска внатрешна, политичка, економска и безбедносна стабилност. Сето ова се само нафрлени теми на кои што ние разговаравме во текот на денешниот ден со професорот Владимир Пивоваров. Но пред да го најавам разговорот со Пивоваров и пред да ги отвориме телефоните, да го проследиме првиот блок реклами. Го креираат ли планетите вашиот живот или го креирате самите? Одговори низ директен контакт во Астровизија секој понеделник во 19 часот на телевизија Сонце. Репризите се закажани за 16 часот секоја сабота. Хотелот Сонце Га се наоѓа во срцето на градот Прилеп. Располага со сместувачки капацитет од 52 легла, распоредени во апартмани, двокреветни и трокреветни соби, сите луксузно опремени, климатизирани, директни телефонски линии со систем за будење, кабловска телевизија, приклучоци за интернет, мини бар, сеф депозит за секоја соба, купатила со комплетна тоалет галантерија, балкон и тераса. Хотелот располага со два прекрасни ресторани, бар-сала каде ќе бидете пријатно изненадени од квалитетот, услугата и цената. Појадоко се служи во кафе-барот, а за ручек и вечера
вие овозможуваме избор од мени карта од нашите национални и интернационални специјалитети. Хотел Сонце Га со комплетна техничка опрема ќе ви одговори на сите ваши барања за ваши бизнис средби, пресконференции, семинари, конгреси, конвенции и промоции. Слободен паркинг простор, услуги од перална и 24-часовна гаранција за приватност и безбедност. Комплетно опремен фитнес клуб, солариум, масажа, делумна, комплетна, релаксациона, два тениски терени, терен за кошарка, гардероба и туш кабини. Ве очекуваме во светот на убавината, место за неповторливо дружење, тоа е прекрасниот базен, каде ќе најдете мир во кој се спојуваат телото и духот. За вашите потреби имаме и специјална агенција за целосна организација на свадби во хотелот Сонце Га. Во склоп на хотелот Сонце Га има и бензинска пумпа 24 часа, која ги нуди сите видови на горива, масла, автокозметика. Дами и господа, започнува гала шоу. Почитувани гледачи, дами и господа, пријатели на убавата македонска песна, гледајте гала шоу на ТВ Сонце. Премиера секој вторник 19:45, репризно издание недела 19:45. Ве очекува многу забава, музика, хумор. Повторно сме назад во студиото по рекламниот блок. Се враќаме со она што го најавив пред почетокот на рекламите. Разговорот со професорот Владимир Пивоваров на повеќе теми опфатени пред се од безбедносно-политички аспект врз Македонија, односно како Македонија во моментов се снаоѓа со моменталните актуелни состојби, случувања, но и со предизвиците кои што и престојат. Не очекува, се надеваме, добра, мирна пролет во која што нема да имаме некои посериозни турбуленции, бидејќи знаете, се ближат локалните избори, а никој не исклучува можноста да има и предвремени парламентарни избори, но се разбира, сето ова е само во најава. Што ќе се случува, ќе дознаеме некаде по новогодишните празници, а во меѓувреме ќе можеме да се занимаваме со активностите на собраниските комисии при донесувањето на буџетот, бидејќи во неделата таму имаше многу театар, но тоа за некоја друга тема. Сега одиме со малку посериозна тема. Разговорот со професорот Пивоваров. Иако во центарот на вниманието во целокупната македонска јавност е носењето на буџетот и инцидентите кои што се случуваат во собрание, сепак некако како да се дефокусиравме од темата која што беше актуелна до пред можеби две недели. Се уште не стинуваат информациите од Запад кои што се насочени кон албанскиот дел и нивното марширање и повикување за обединување за голема Албанија. Веќе неколку американски аналитичари изјавија дека Албанија мора да го бара единството на друго место, но не на Балканот. Како ви коментирате овие последни информации или притисоци кои што доаѓаат од Соединетите Американски држави врз косовскиот естаблишмент? Во ред, меѓутоа, вие дадовте една констатација дека последниве две недели не би кажал така, значи ова што е последниве две недели е продолжение кое тражи точно еден век. Значи, од президентската лига па наамо, перманентни се интенциите за создавање на голема Албанија и она што се случува во последно време со изјави од најеминентните лидери на албанците во регионот, значи од нивните држави, дали тоа е Косово или Албанија, праќа многу негативни сигнали од аспект што албанскиот премиер ни прати сигнал сите албанци во регионот да добијат еден пасош, значи со самото тоа се праќа лоша порака до регионот,
не само до регионот и до меѓународна заедница. Ние сериозен проблем имаме со лицата кои поради економски или други причини земаа бугарски прасоши, па сега во Европарламентот бугарските европратеници се повикуваат на таквите лица. Значи тоа ќе биде некој друго сценарио и на крај кога ќе се преброиме колку лица земале албански пасош, колку лица земале бугарски пасош, ќе се јави еден сериозен безбедносен проблем дека во Македонија има се само најмалку има македонци, а знаете дека основна дефиниција за постоење на државата е да имате население и да имате територија. Во таква ситуација територијата ќе биде она што е интенција со години и години наназад да државата наша биде разделена буквално меѓу соседите кои нивните аспирации некојаш поизразено, некојаш понеизразено ги покажуваат кон оваа територија. Она што вие го наведувате за укажувањата, многу експертски тимови од разни куќи врше истражување на овие појави на Балканот и тие праќаат сериозни загрижувачки сигнали до меѓународната заедница, односно пред седонимните влади, дека она што се случува, односно она што се посакува на Балканот од страна на одредени групации, дека не би било добро за самиот Балкан, односно таквото нешто би било сериозен проблем во иднината за обстојување на Балканот, односно покажува дека Балканот сепак е буре на барутот. Дефинициите кога би биле дека сите албанци во една држава, меѓутоа во Европа без граници, значи тоа е суштината на демократијата, тоа е суштината на обстојувањето на Европа. Значи во таква ситуација сите да кажам заедници, сите народи, сите етникуми ќе немаат препреки, значи тоа е вистинска демократија. А ставањето граници е веќе заборавена работа во Европа. Значи Европа се стреми да се прошири на територија, својата цела буквално територија. Прашање на денот, јас сум убеден дека многу скоро и Балканот пред се Република Македонија ќе стане членка на Европска Унија. Бугарите направија својвиден, не знам ако ја наречам глупост, може би бил далеко од вистината, но ја блокираа Македонија заедно со Грција. Не очекувавме може би тоа да ни се случи од исто, кога веќе го имаме проблемот со јужниот сосед. Веќе денес имаше неколку американски аналитичари кои што се осврнаа на делот дека таа постапка на Бугарија е лоша за регионот и за самата Бугарија пред се, не е толку многу лоша колку, односно не е толку лоша за Македонија колку што е за самата Бугарија. Накратко, како ја оценувате таа блокада, односно тој дополнителен притисок кој што не се случува од Бугарија и покрај Грција веќе имаме и втор сосед кој што е против нас, односно против нашето зачленување во Европската Унија? Значи, секој има своји аргументи кои ги прикажува во Советот на Европа во однос на прашањата кои се проблем. Во делот на Бугарија не гледам никаков проблем. Значи, ние не можеме да именуваме историјата. Вистината е таа, 41-ва година, оската на злото, оската на Хитлеровата коалиција беше во состав, нивен беше и Бугарија. Нормално тие беа окупатори на оваа територија и сега не можам да сватам да се има барање. Тоа е сепак историја, не треба да се осврнуваме на историјата многу, треба да гледаме пред себе. Меѓутоа, тоа е вистината. Значи, во тој временски период тие биле окупатори на Македонија со изразна тенденција до групчим и до окрит окупација, односно припојување на тие територии кон Бугарија. Во целиот период од 45-та година, значи по завршување на Втора светска војна, перманентно, во помала, поблага форма, значи тогаш сепак во блага форма, затоа што тогаш постоеше македонско малцинство во Бугарија и тоа во голема бројка, мислам дека стотици илјади беа на првите пописи покажни, кој ги асимилира и преку ноќ остана да има само шака јада, буквално кажено македонци, што не е вистина. И Бугарија сепак преку пред нас зачленување во Европската Унија, тоа уште пред многу години го кажав како нашите соседи ќе се зачленуваат, ќе ни испорачуваат фактури. Фактура е убава работа, ако на висте нешто сте направиле, треба да го платите. Меѓутоа, овие фактури имаат некоја заднина. Значи, фактури со кои не гледаат во иднината. Зошто? Тука е врзано безбедносното прашање. Значи, во ваква констелација на снагите, Македонија уште долго време не може да издржи. Ова се буквално блокади на Република Македонија. Во ваквите блокади економската состојба се влошува. Кој ќе имате вложена економска состојба, многу лесно е безбедносната состојба да биде таа е кревка, да ја скршите. Се јавува национализм кој многу лесно се пали во такви економски ситуации.
Доколку Република Македонија членка на Европска унија, односно стане што поскоро, ден поскоро членка на Европска унија, значи со самото привлекување на странски инвестиции, отварање на нови работни места, подобрување на економската ситуација во државата, нови работни места, тогаш веќе луѓето, без разлика од кој етникум се, дали се македонци, албанци, роми, срби, апсолутно ќе ги интересира економијата, нема да ги интересира ваквите прашања. Затоа политичарите ги злоупотребуваат ваквите групации во оваа ситуација. Кога немаш економија, најлесно е преку национализмот да ја нарушуваш безбедносна состојба со цел да добиеш ситни политички поени, демек ние се бориме за нашето. ВМРО ДПМН и СДСМ премногу се завжештија за дебатата за буџетот. Некако таму ги насочија сите аргументи. Дали свесно или несвесно подзаборавија дека Македонија се наоѓа во една лоша ситуација? Дали и власти и опозицијата некако ја дефокусираат јавноста, може би, од реалните проблеми кои што ги има државата, тоа е низиното обстојување, бидејќи со последната блокада за влез на Македонија во Европската унија, со очигледно изразените аспирации на албанскиот народ за живеење во една држава и со очигледните блокади од страна на Бугарија и Грција, очекуваме и од Србија, тешко дека Македонија би можела да обстои како држава и македонскиот народ како нација. Не треба ли малку да се погледне на другата страна? Апсолутно, треба прво да ги решиме проблемите во нашиот двор. Ние имаме сериозни проблеми. За буџетот може да кажеме дека секој буџет би требало да биде развоен. Ние со години наназад од политичарите кои се на власт велат дека овој буџет е развоен. Апсолутно не се лажеме и тоа не е така. Сите наши буџети се социјални. Значи, ние реално немаме можност, ако вие парите ги трошите за социјала, тоа се непродуктивни пари. Значи, секојаш парите, сите развиени земји ги вложуваат во индустријата, зашто тие таму се оплодуваат и со тоа се отвараат нови работни места, нови даноци, буџетот се полни. Ако е тоа така, би било добро, меѓутоа, како граѓанин, оно што го гледаме од стапката за буџетот, она што се дискутира во комисијата, значи имаме многу ставки кои се непродуктивни. Некои ставки кои реално во овој временски период, да кажеме, никој не е против споменици, никој не е против градби. Меѓутоа, таквите работи треба да ги направите во овој момент кој ќе имате многу финансиски средства, кои се а во овој момент не имаме потреба тие финансиски средства да ги насочиме кон отварање на нови работни места. Ние што правиме со години наназад до Република Македонија? Го преполнивме државниот апарат со нови вработувања. Значи, некаде веќе се слуша бројките, никој не знае колку е точно таа бројка. Не знам зошто, како змија нозе ги крија тие бројки. 150-60.000 се зборува. Не знам дали е точна бројката, меѓутоа предпоставка дека некаде тука е бројката. Тоа се непродуктивни работни места, односно работни места кои само цицаат од буџетот пари. Значи, партиите кои доаѓаат на власт запослуваат свои луѓе под наводници, се одолжуваат за улогата во изборите и им даваат работно место. Тоа полека значи ставање на јамката околу вратот и полеко сами си ја затезаме таа јамка. Значи, нас ни требаат реално нови работни места. И мислам дека би било добро доколку овој народ еднаш се освести, излезе на улица и му каже на секое политичко однесување кое е спротивно на интересите на народ, да му се каже не. Ова е невидена работа кај нас, значи да се организираат протести од страна на власта. Нигде во светот не е забележено дека власта организира протести против опозицијата. Значи, тие треба со една дискусија, со еден диалог да ги решат прашањата во самиот парламент, а дури потоа народот меѓу себе да дебатира и дискутира. Зашто она што се случува во парламентот се рефлектира и во јавност. Меѓутоа, некој добро го менаджираат овој процес, зашто перманентно се носат протести и гледаме на овие протести некои небулозни работи. Она што го гледав на електронските портали, за протестирање на социјалците, човек кој носи јакна од 400 евра. Друго, гледам сите овие луѓе што протестира на разни места вчера во Македонија, читаат прекрасни напишани текстови, што значи дека некој му го напишал тој текст, некој му го дал. Никој од новинарите, за жал, не ги праша тие новинари како стасале на ова место, кој ги довезе, нели се стечени работници, социјалци немаат пари. Значи, некој ги донесе тука пред владата, пред собрание или било каде. Значи, кој е тој кој имал интерес тие луѓе да ги довезе на тоа место? И не е точно, подобро е да кажеме да имате буџет кој е реален, отколку да имате нереален буџет кој дефинитивно полека ќе не доведе во грчкото сценарио. Многу лесно е да се задолжите. Ја не можам да ги сватам политичарите како домаќин на моето семејство, велам дека никош не е потребно да взимам позајмици.
Некаде и ќе се стрпа, меѓутоа позајмица не знам зашто позајмица се враќа со камата и така натаму и така натаму. Ако ќе кажат нашите политичари, ние сме успешни, ни даваат кредит, па секој ќе ти даде кредит, ама сака да го вратиш. Така е било и у Грција, взимале кредити, взимале, до одреден момент кога веќе нема шанса да го вратат тоа. И се извинувам само да се докажам, гледам сакате ново прашање. Значи, што е поентата, кој сигнал, која порака би ја пратил до оние кои одлучуваат за економските прашања? Значи, не, да не дојдеме во ситуација, ние сме и така држава со мал економски раст. Значи, нашата индустрија не е подготвена тие големи позајмици да ги сервисира редовно. Значи, оној момент кога нема да може нашата, нашата држава да ги врати тие пари, значи, во таква ситуација ние веќе крајот многу лесно може да дојде. Дали безбедносната ситуација во овој момент, значи, тоа ми беше некако да го поврзам прашањето, премногу некако се фокусиравме на буџетот, како да заборавивме на сето она што претходно ни се случуваше. Можеби политичарите треба да одвојат малку од своето драгоцено време и да погледнат за доброто на Македонија. Буџетот е една од основите во кој што треба да се даде развојот и днината на државата и можноста таа да обстои на финансиски план, но како да успева да успеа да го амортизираат она што можеби допрва ќе излезе некаде после новогодишните празници како нов проблем кој што може би ја нашол затечен на целата власт во Македонија. Финансиите пред се се основниот параметар врз кој треба да ја гледаме безбедносна состојба во одредена држава, не само во Република Македонија. Ако вие немате финансии и да кажеме неколку месеци поред не исплатите личен доход на безбедносните служби, веќе тие ќе ја откажат послушноста кон државата. Значи, еве го главниот проблем, односно главниот линк. Парите и безбедноста се вршени едно со друго. Меѓутоа, она што кај политичарите долги години наназад велам дека е некоја голема негативност и да седнат еднаш на маса, да се договорат за одредени проекти, за одредени стратешки цели на Република Македонија, како Грција што ни вели, ние поставивме црвена линија. И ние како држава мора да имаме своји црвени линии на сите полиња, на економско, на безбедносно, на дворешната политика, така натаму, значи сите прашања да се знае во кои рамки се движи. Многу пати ние гледам зборуваме келското чудо, нарочно род шоуто што ги прави владата. Да, меѓутоа ние имаме една успешна приказка со тоа келско чудо, а од друга страна правиме нешто сосема спротивно. Значи тие таму седнале позиција опозиција на времето кога Ирска била најслабата економска држава во Европа и кажале не може вак. Донеле одредени заклучоци кои станале буквално кажано Библија и за позиција за опозиција. Кој да е на власт мора да ги почитува овие правила. Додека ние тоа не го направиме, апсолутно ќе имаме само гол популизам меѓу политичките партии. Едните своите потези ќе ги величаат, туѓите ќе ги негираат и обратно другите ќе го прават. Е, тоа е суштината на радикализмот. Суштината да не се почитува се што не мисли како мене. Тоа е она што денеска не се случува во оваа држава. Тоа, по некој правило, политичарите би требало да бидат огледало на кое што би се погледнал обичниот народ. Тогаш не би требало може би да не изненадуваат овие девијантни појави кои што се случуваат и желбата на некој ентитет да си одцепи еден дел од државата во која што може би не гледа излез и просперитет. Значи, сепак оној обич што беше 2001 беше неуспешен за одцепување територија, барем мене ми остави впечаток дека така беше суштината на тие действија од 2001. Сега веќе се оди со некои политички действија, со перманентно поставување на нови барања. Предпоставам дека ако вака одат ситуациите, може во еден момент некој да побара конфедеративна држава. Знаете дека по согласно дефинициите, секоја конфедеративна држава е составена од единки. Секој од единките во секој момент може да распише референдум и да бара одцепување од таа територија. Значи, тоа може да биде буквално делење на Република Македонска територија со политички средства, што мислам дека не е добро. Меѓутоа, сепак генезата на овој проблем, околу проблемот Македонија цел век наназад, уште во тие времења точно ја дефинирале големите сили. Не го решиле прашањето во Букурешт и затоа ден денеска се пројавува овој проблем. Имено, во документите кои се наоѓаат во архивите на големите велесили, пред се Франција, Италија, за тој временски период, точно се наведуваат писма од министри за надворешни работи, од нивните војни аташеи кои биле на ова територија од Солун, од Битола, нивните амбасадори, во кои се вели дека Република
мислам тогашната етничка Македонија треба да биде задржена по распадот на Турското Отоманска империја, значи во граници на етничност. И тогаш би имале еден баланс на Балканот и никој не би можел да напаѓа. И од економска гледна точка, и од бројноста на населението. Значи, ако тоа се случило по тие препораки кои ги давале италијанскиот министр за надворешни работи, тогаш Франческо Мареска, значи, Македонија би имала сега, да кажеме, некаде 6 милиона народ, толку би имала Албанија, толку би имале отприлика и бугарите, толку србите, толку грците, значи, никој кон никој не би представувал закан. И точно во неговата крајна, завршниот збор што го праќа до своите колеги министри, вели дека доколку ова не го прифатите, значи, Македонија ќе биде бурето на барутот идните години и столетија на Балканот. Значи, тоа е суштината на проблемот кој тогаш не бил решен, денеска ние го чувствуваме. Што може да не очекува после нова година? Што очекувате, бидејќи завршува оваа година? Кои се вашите очекувања за следната 2013 година? И што е, кои се ни информации кои што можат да дојдат до вашите уши како поранешни луѓе вработени во безбедносните служби? Значи, би посакал прво политичарите да сватат еднаш дека кратката дефиниција која кон нив е насочена да ја почитуваат, дека тие пред се треба да се слуги на народ и да работат во интерес на народот, да не го гледаат народот како марионета која ќе треба да ја користат секој 4 години на избори, односно е битен само гласот за да задржат власта, многу повеќе да се поработи на економските прашања, пошто економските прашања се основен предуслов за безбедносните прашања. Значи, со слаба економска состојба во една држава, многу лесно може да ја нарушите безбедносната состојба. Нормално, ние имаме сериозни проблеми, како внатрешни, така и надворешни, кои треба да се надминат и политичарите да не бидат во оваа ситуација, односно не бидат, народски кажани, рогови во вреќа. Значи, да се слушаат, сепак во интерес на народот, не мора да значи, ако сум ја позиција, ја што зборам е вистина, туку треба сите да се сослушаме. Најдоброто решение кое е во интерес на државата и народ да биде прифатено од сите. На безбедносен план очекувам поголема стабилност, меѓутоа сепак таа е зависна од партиите кои водат државата, од партиите на власта. Да не ни се повтори 2001 година кога тогашната албанска партија ни велеше дека ситуацијата е под контрола, безбедносни ризици не постојат, за да на крај дури од почитуваната новинарка Лупевска дознаеме дека војната почнува. Значи, никако да не се случи таква ситуација. Значи, добро менаджирање, нормално, не само владениот сектор, туку и невладениот сектор, продолбочување на соживотот на сите оние кои живеат на територија на Македонија и мислам дека поголемиот број на странски инвестиции веќе ќе доведе една подобра клима, ќе покаже во Република Македонија. Меѓутоа, сепак очекувам дека тоа ќе се случи во моментот кога ќе бидеме примени во НАТО, она што го заслужуваме, и она што уште повеќе го заслужуваме, да бидеме членови на европското семејство. За крај само уште едно блиц прашање. Македонија, дали треба да биде Швајцарија и Норвешка со посебен статус во Европа, доколку не можеме да влеземе во Европската унија? Значи, секој државен врв си ја крира политиката надворешна. Јас секојаш велам дека глобализацијата е многу интересна работа, секој си ги бара своите интереси. Меѓутоа, ние дефинитивно гледаме дека уште ако добиеме уште еден наводно позитивен извештај за навлегување во членство во Европската унија, треба да се разгледуваат сите можни опции. Значи, тогаш би можело да се разгледа и опцијата со посебен статус, значи, именување на курсот на водење на надворешната политика, пошто надворешната политика се води за да имате економија. Ако немате економија, џабе ви е надворешна политика. Значи, во таква ситуација би биле многу постабилни како општество и тогаш не би представувале сериозен проблем, да кажеме, и за Европа, решавање на прашања, вклучување во решавање на одредени внатрешни прашања, надворешни прашања, стално некој амбасадор треба нешто да ни каже. Значи, секојаш мислам дека самите треба да ги решиме сите проблеми во нашиот двор и дури тогаш без проблеми сите ќе не посака да бидеме членови од нивното друштво. Добре. Ви благодарам и на вас. Интервјуто со Пивоваров беше тоа. Имаме десетина минути за вашите јавувања.
Телефонските броеви 3211906-330-137 се отворени за вашите јавувања. Тема за вашите телефонски јавувања нека биде сето она што во моментов е актуелно и се случува на македонската политичка сцена, но и на македонската безбедносна сцена. Продолжуваме со една интересна информација, имено продолжува расправата за буџетот во Собранието на Република Македонија, но пред да одам со тие информации да му посакаме добар ден на првиот гледач. Добар ден! Повелете, во програма сте. Дедолюбе внимателно го слушаше професорот по безбедност Владимир Пиломаров. Го поздравувам. Се што кажа, тоа е точно. Дедолюбе ги даде следните анализи и толкувања за ситуацијата во нашата мила татконина Република Македонија. Да се разумат политичарите и да не го сцкаат народот, зашто една искра, ако биде, ќе се запали целиот Балкан. Ги молам граѓаните да се расчистат со зборот земав, зашто пратам на 100 граѓани без разлика на националност и припадност, нешто како во нашата Македонија му го измија мозокот на народот мафијата, а и стана цел народ да се однесува апашки. Само преиспитајте се сите. На 100 граѓани нема ни 15. Сите зборуваат кога купуваат, не викаат купив, него викаат земав. Дали тоа е од комунизамот да земат се што е, зашто Горбачов проба за перестојката кога рече дека ние влеваме во комунизам, во некоја си република развиена, ајде народе сега взимајте си по потреба. За 24 часа се народот разграба, кога ги прашаа зошто вака, па ни треба, вика, значи совеста на народот за општество, комунизам и фашизам не одговара. И затоа добивне пропадна комунистичката идеја, добивне демократија. По се изгледа во Македонија немаме уште политичари разумни кои ќе го поведат народот. Економијата ни пропаѓа. Се заборшуваме со разни кредити. Сакам младината да земе судбината во свој раци и да решиме еднаш за секогаш. Само се вртат исти политичари. Па ние не јадиме слама народот, ги гледаме што прават. Така е, така е. Затоа, Дедолюбе повикува подхитно да се направи референдум во нашата мила Македонија. Дали сме за во Европска Унија и НАТО, дали сме по моделот посебен статус Швајцарија во Балканот, зашто тоа и фашистите во стратегијата, ако беа фашисти, се бореа против демократијата, Ванчо Михајлов, Тодор Александров и левите странки. По прашањето на Македонија, скоро сите имаа слична стратегија. Само неутрална Македонија може да обстои, а не само да се умилкуеме, да не уценуват. Тоа ветото не може да се смени. Тоа е консензус. Затоа прогласите неутрална Македонија, пример во светот, партнерство за мир, поново реформите, дали од Европска Унија, дали од светот, да си ги прифаќаме, тоа не е лошо и од непријателот нешто што чини да го земиш, а што не чини да фрлиме. Ајде, пријатно, народе. Пријатно. Пријатно, имаме друг гледач на линија. Добар ден, му велиме нему. Се извинуваме малку што почекавте, повелете во програма сте. Ало, добар ден. Претходниот гледач се исклучил, очекуваме ново јавување во секој момент. Јас, значи, денеска имаше координација председателот на Собранието на Република Македонија заедно со пратеничките групи, со председателите на комисиите, за да се смират тензиите кои што беа актуелни викендов во Македонското Собрание околу донесувањето и изгласувањето на буџетот на Република Македонија. Тоа што се однесува до оваа информација, имено на координацијата нема речиси никакви подобрувања во однос на
на овој проблем. Евака, вели комисијата за финансирање и буџет и законодавно-правната комисија ќе завршат на да, било побарано да завршат со разгледување на амандманите за буџетот до утрешниот ден. Ова бил предлогот кој што го дал председателот на собранието Трајко Велјановски на предпладневната координација, но истиот не бил прифатен. Добар ден, доколку имаме друг гледач на линија. Ало. Добар ден, повелете во програма сте, јас извинувам малку што почекавте. Здраво Македонија, Шчипка Врако Венцето. Центар за развој на јавното мислење. Дали се слушаме? Да, да. Ве слушаме одлично. Повелете, зборете преку. Се голем поздрав до Пивоваров. Така. Меѓутоа тоа се кадри што имат рецидив од минатото. Не може човек да не плаши со безбедносна ситуација. Значи да не држи во шах. Тоа 22 години се дешава. Со ја ќе бидам многу оригинален и ќе го кажам патот. Не економски он се го кажуваше, него реалноста, вистината. Само така може да помогнеме во оваа емисија. Так. Не може по негово. Неговото е... НАТО му не го спомнувам. Неговото е мора НАТО, мора Европска Унија, мора промена на името, се знае, 22 години. Истата тоа друштво што сака да ја силува иднината на Македонија. Не е другари. 4 години ние Центарот за развој на јавното мислење дава алтернатива. Држава без алтернатива, без други можности, не е држава. Веќе во граѓанските парламенти наметнавме дека алтернативата на Македонија е истокот, БРИК, таму Русија, Индија и Кина не тражат промена на името, не тражат бенчмаркови, не тражат уцени, не тражат кршење на правата на македонците, не тражат кинење на главата, харакири. Значи, кој нормален човек да му понудиш во овие услови најнапредните земји, тоест Русија, Индија, Кина, веќе капиталот нивни дојде во Македонија, сите рудници са руски и индиски, со јужниот поток, со гасификацијата, ние ќе се отвориме према Русија. 2 милијарди, знае ли господинот Пивоваров што значи тоа? Кога ќе упаднат капиталот, тоа е безбедност на Македонија. А ќе понуди гасификацијата и Русија ќе понуди стратешко партнерство заедно со Кина и Индија, што ќе даде само едно, економија и подобар стандард. Како го, само едно прашање, сакам да ви поставам едно подпрашање, бидејќи гледам и разбирате оваа тема. Како го оценувате, како ја оценувате одлуката која ја донесе Србија, останува и понатаму стратешки, незина стратешко пределба Европска Унија и НАТО, но потпиша воен договор со делот на Русија, Белорусија и Украина, кои што формираат еден посебен пакт и има бесаренска зона подпишана со Русија и со Кина? Значи, ете, Србија е пример, одлично кажавте. Србија е пример... Слободно. Замислете, 22 години ние се понашаме како заробен ум или ментална жабокречина. Кој ќе и бране на Србија да направи стратешко партнерство со Русија и Истокот, а и воедно да конкурира за Европа и за НАТО? Никој не ги спречува. Бугарија исто така е членка на Европска Унија и НАТО, меѓутоа преку Бугарија мине баш коридорот. Јужен поток мине. Мине овој што го имаме ние, спроведената гасификација. Значи, мора разум. Доста беше луѓе што му переа мозоко на граѓанино. Со овие граѓански парламенти, знаете ли вие што ќе направите? Спас на себе и медиумите ќе станат слободни и граѓаните. Само граѓаните треба да ја кажуваат вистината, реалноста. А не да ни канете овакви личности што ги прегази времето. Безбедносна ситуација ќе ни нудат. Благодарам, пријатно. Благодарам. Баш и емисијата го носи насловот Низ призма, така што им убава можност да се чујат различни мислења, различни видувања за одредена состојба. Призмата дава можност да се прекршува светлината, да се прекршуваат гледиштата.
Доколку имаме друг гледач на линија, да му посакаме добар ден. Имаше еден, но очигледно се исклучило и во одрежија ми јавуваат. Чекаше гледачот, јас се извинувам. Бидете упорни, бидете малку подолго време на линија, бидејќи се развива дебата, интересна, можеме да зборуваме и да разговараме на повеќе теми. Имаме веќе нов гледач на линија, добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Најнапред да ве поздравам како водител и емисијата, што можам да речем слободно дека вие супер. Меѓутоа, не се слагам со предходниот ваш гостин, господинот Пивоваров, кој секоја чест на неговата професионалност за мене направи два лапсоти. Првиот дека тоа не беше војна и не беше војна за територија. 100% беше за територија и никако поинако. Второ, госпоѓата новинарка Лупеска не појде горе случајно само, зашто пред тоа не појде. Тука таа беше од други луѓе појдена таму, сето тоа се знаеше и Лупеска ја направи икона, како во времето минимак што ја направи лепа пренавърна звезда во Југославија. Друго, по однос на нашата обществено-политичка и економска состојба во држава. Тоа го знаат сите македонци и сета состојба е јасна како 2 и 2. Сите се тие креации на големата дама од озбора, на сите тие стари држави што во времето не парча и се уште не парчат и однатри и однатур. И трето, по однос на промена на името и тие големи држави, вакви такви, она што се плашат крците од нас, заради нашите луѓе што се во Грција, сега се плашат и бугарите. Зато бугарите, кои до вчера ни нудеа торта, сега ни закачија ноша в грб. Тука треба да видиме на чисто сите и друга теорија не постои. Однос на скандалот вчера што беше во собрание, нашите луѓе што се таму бирани од народот, сите тие треба да се фатат рака за рака и да појдат на камени мост и гласно да плачат. Гласно да плачат за тоа што го изневерија народот и го испогазија вчера сето македонско достоинство. Кој нив им дозволи да кршат таму и да прат скандали? Зарем не се тие пари и твои, и мои од секој? Кој нив им даде да вредјат, да цујат и да плукат по тоа? Јас мислам дека треба да седнат, да се преиспитат сите еден до еден и да зборуваат таму за она што ние им дадовне мандат таму и за тоа што земат пата. Благодарам и пријатно. Благодарам на вашето јавување. Се исклучи гледачот. Тоа беше се што можевме да ви понудиме во ова издание на емисијата Низ призма. Доколку имаме друг гледач, да му кажеме добар ден. Ако не, јас тука некаде ја одјавувам емисијата полека. Доаѓаме до самиот крај од денешната емисија Низ призма. Трае некаде, траеме околу 45 минути до 50 минути, бидејќи од денеска на телевизија Сонце доаѓа Саша Ивановски, добро познатиот водител кој што имаше низа актуелни теми и препознатлив по тоа што нема влакна на јазикот. Саша Ивановски со неговата емисија која ќе се вика Аналитико на телевизија Сонце. Денешен гостин му е Јеровски, се надеваме дека ќе биде интересен муабет меѓу нив двајца. Ќе видиме малку можеби и расправи. Очекувам секако добра емисија, а вам ви благодарам на вниманието. Ви поканувам и понатаму да останете на оваа фреквенција. Значи во 17 часот Аналитико Саша Ивановски, потоа централното издание на вестите и продолжува нашата програма се таму некаде до 22 часот во живо. Ви благодарам на вниманието. Пријатно.